Инспекторите активни на терен, 360 казни за локалите кои не ги исполнуваат основните услови за работа и безбедност на луѓето. Контроли се вршат насекаде, а кај оние кои имаат активна лиценца, најдени се неправилности. Во периодот од 17 март заклучно со вчерашниот ден извршени се 297 контроли на пазарната инспекција за проверка дали се исполнети условите согласно Законот за угостителска дејност. Издадени се вкупно 360 прекршочни платни налози во вкупна вредност од 3 436 000 денари. Издадени се вкупно 28 решенија за привремена забрана за вршење на дејност, кои вршеле дејност без лиценца или пак без исполнување на минимално технички услови, и 12 решенија за отстранување на неправилности за прекршоци утврдени согласно Законот за угостителска дејност. Инспекциите ќе продолжуваат и понатаму. Од владата велат дека ќе се проверуваат сите локали во државата кои до сега работеле без лиценца, како и оние кои во моментов бараат дозвола за работа. Како влада, очекуваме целосен и детален извештај од сите девет оделенија на Државниот пазарен инспекторат, кои што се надлежни на територија на Македонија, за овие 297 контроли на правните субјекти да биде доставен во текот на следната недела. Со ова сакаме да ги увериме нашите граѓани дека ова не е еднократен одговор, ниту краткорочен ангажман. Зајакнувањето на институционалната одговорност и враќањето на довербата на јавноста остануваат наши долгорочни приоритети. Од владата порачуваат дека ова не е еднократен одговор и краткорочен ангажман во справување со неправилностите и во иднина активно ќе се продолжи да се работи на полето на решавање на овие проблеми.